втората книга Мојсеева, 20 глава од 1 до 17 стих, каде што ни се заповедите запишани една по друга. Да го слушнеме Божиот збор. Тогаш Бог ги изговори сите овие зборови. Јас сум Господ твој Бог, кој те изведе од египетската земја, од куќата на робството. Не ќе имаш никакви други богови покрај мене. Не ќе си правиш врезан лик, ниту некаква слика на она што е горе во небото, или долу на земјата, или во водата под земја. Не ќе им се поклонуваш, ниту ќе им служиш. Зашто јас, Господ, твојот Бог, сум ревнив Бог, ја посетувам неправдата на татковците, на оние кои ме мразат, на децата до третото и четвртото поколение. А покажувам милости на илјанници, кои ме љубат и ги пазат моите заповеди. Не ќе го изговараш напразно името на Господа, твојот Бог, зашто Господ не ќе го остави неказнет оној кој го зема напразно неговото име. Помни го саботниот ден, за да го осветуваш. 6 дена ќе работиш и ќе ги вршиш сите своји работи, а 7-миот ден е сабота Господова на твојот Бог. Тогаш никаква работа не ќе работиш, ни ти, ниту твојот син, ниту твојата ќерка, ни твојот слуга, ниту твојата слугинка, ниту твојот добиток, ниту странецот што е внатре во твоите порти. Зашто во 6 денови Господ ги направи небото и земјата, морето и се што е во нив, а на 7-миот ден се одмори. Затоа Господ го благослови и го освети саботниот ден. Почитувај ги твојот татко и твојата мајка, за да ти се продолжат дните на земјата, која ти ја дава Господ, твојот Бог. Не ќе убиваш, не ќе прелюбодејствуваш, не ќе крадеш, не ќе сведочиш лажно против твојот ближен, не ќе го посакуваш домот на твојот ближен, не ќе ги посакуваш жената на твојот ближен, ни неговиот слуга, ниту неговата слугинка, ни неговиот вол, ниту неговото осле, ни што и да е што му припаѓа на твојот ближен. Амин. Со Божја помош ова утро ќе ги насочиме нашите мисли кон третиот стих од нашиот текст, тоест кон првата Божја заповед. Не ќе имаш никакви други богови покрај мене. Во претходната проповед за воведот на 10 Божји заповеди објаснивме зошто тие се посебни и што точно сме поучени од самиот вовед. Јас сум Господ твој Бог, кој те изведе од египетската земја, од куќата на робството. Согледавме дека и ние после доаѓањето на нашиот Господ и Спасител Исус Христос на земјата сме должни да ги пазиме неговите заповеди. Но не за преку нив да се оправдаме, туку преку нив се повеќе да се осветуваме и да стануваме послични на Него. Тие ни служат за да не разобличат за нашиот грев, да го спречат гревот во светот и како наново родени христијани да не поведуваат во побожно живење. Видовме дека самиот вовед е полн со благодат. Преку воведот Господ Бог не поттикнува да ги пазиме неговите заповеди и ни укажува благодат дека тој е наш Бог кој ни изведе од куќата на робството. Во негова милост преку неговиот син Исус Христос не избави од робството во кое што се наоѓавме од раѓање, а тоа е робството кое што секој човек го има во гревот, робството на гревот. И така ова утро со Божја помош, имајќи ја во нашите мисли таа вистина, за таа благодат Божја, ќе разгледаме првата заповед, како што кажавме, не ќе имаш никакви други богови покрај мене. И во таа прва заповед Бог ни објавува ексклузивност и ни покажува кој е Богот на кој што треба да му служиме и да го прославуваме. Но пред да започнеме со разгледување на самата заповед, сакам да ни биде јасно дека самите овие заповеди или 10 зборови, како што се наречени, имаат голема длабочина и ширина во нив. Лесно е да погледнеме во нив, како што ги прочитавме и да речеме дека сме ги запазиле сите. И тоа го прави и богатиот младич во Евангелието според Марко, 10 глава ни е запишано
во 20 стих, како тој му одговара на Исус Христос, дека но тој му одговори: Учителе, сето тоа го пазев од својата младост. А сето тоа е сите тие заповеди, тие 10 заповеди. Тој вика дека сите тие ги запазил од својата младост. Но Исус во тој миг го соочува дека тоа не е така, туку срцето е вклучено во тие заповеди, а не е само надворешно пазење во нив. Истото ни го укажува Христос во проповедта на гората, таа позната проповед негова, која што ни е запишана од Матеј 5 глава до 7 глава. И во 5 глава особено, каде што Исус го се обраќа на тоа фарисејско учење и го укорува тоа фарисејско учење, врз кое биле научени евреите во тоа време, дека законот е само површински. Затоа неколку пати Исус во таа 5 глава вика: сте чуле дека им беше речено на старите, а јас ви велам. Така вели, сте чуле дека им беше речено на старите: не прави прељуба, а јас ви велам, секој што ќе погледне со желба на жена веќе извршил прељуба во своето срце. Па така, мора да користиме некои правила за толкување на заповедите, и овие правила што ќе ги искористиме се базирани на целокупното слово и како моралниот закон е применет во словото. Тие се правила кои што реформираната црква ги користела и ги користи се уште за подлабоко разбирање на тие заповеди, и тие можат да се сумираат на следниот начин. Законот е совршен, бара целосна послушност и совршена послушност и забранува секаква и најмала нијанса на грев. Псалм 19:7 ни вели: Господовиот закон е совршен, ја крепи душата. Јаков 2 глава 10 стих вели: зашто кој го пази целиот закон, а се сопне само во едно, станува виновен за се. Матеј 5 глава 21-22 стихови велат: сте чуле дека им беше речено на старите: не убивај, а кој ќе убија ќе биде виновен пред судот. А јас ви велам дека секој кој се гневи на брата си без причина ќе биде виновен пред судот. А кој ќе му рече на брата си празноглавец ќе биде виновен пред Синедрионот. А кој ќе го нарече безумник ќе биде виновен за во огнениот пекол. Потоа гледаме дека законот е духовен, тоест го опфаќа целото наше битие, не само надворешните нешта, туку и нашата внатрешност, нашето срце. Павле во Римјаните вели: зашто знаеме дека законот е духовен, а јас сум телесен, продаден под грев. Римјаните 7 глава 14 стих. Потоа гледаме во Второзаконие 6 глава 5 стих, сумаризација на првите 4 заповеди. Потоа, љуби го Господа својот Бог со сето свое срце, со сета своја душа и со сета своја сила. Истото е запишано во Матеј 22 глава, Лука 10. Потоа, за тие правила гледаме дека секоја заповед што ја имаме тука во 10 Божји заповеди содржи забрана за некој грев, не ќе имаш никакви други богови, а исто така содржи и заповед за спротивна должност. Ќе ми имаш мене како твој Бог. И тоа гледаме во Ефесјаните 4 глава 28 стих, каде што вели: Павле, крадецот да не краде веќе, туку нека се труди, и подобро е да се труди со своите собствени раце да го прави она што е добро, за да има што да му даде на оној што има потреба. Потоа гледаме дека законот ни забранува, и тоа што е забрането е секогаш забрането, а тоа што ни е заповедано е секогаш наша должност да го пазиме. Павле во Римјаните 3 глава 8 стих века: зошто да не правиме зло, за да дојде добро, како што не клеветат некои, велат за нас дека ние зборуваме така. Осудувањето на таквите е праведно. Во Евреите исто така вели 11 глава 25 стих: и со поголема желба сакаше да страда заедно со Божиот народ, отколку да се насладува за кратко време на гревот. Тоа за Мојсей. И потоа во тие правила, последното гледаме дека под еден грев
или поденна должност на законот, на заповедите, сите видови на грев и сите видови на должности ни се забранети или ни се заповедани. Тоа можеме да го видиме во цела 5 глава на Евангелието според Матеј, а исто гледаме во Јуда 23 стих, каде што вика: а другите спасувајте ги, истргнувајќи ги од оган, кон другите пак бидете милостиви со страв, мразејќи ја и облеката онечистена од телото. И Павле во 1 Солуњаните 5 глава 22 стих вика: воздржувајте се од секоја појава на зло. Така гледаме дека секоја појава на злото е грев и секоја наша должност ни е заповедана во должностите што ќе ги видиме во секоја заповед. Но прво ќе гледаме на првата заповед денеска. И гледајќи во тие правила, самите заповеди содржат длабоко значење во самите себе. Тие го фаќаат целокупното наше битие и се огледалото во кое што ние првично согледуваме дека сме далеко од Бог, од Неговата совршеност и светост, а за потоа да согледаме дека ние сме во огромна потреба од спасение и од совршен Спасител, и примајќи го со вера спасението што го нуди самиот Бог, законодавачот на овие 10 заповеди, ние сме поттикнати да бидеме совршени како што е нашиот татко совршен. Па затоа имаме за цел ова утро да согледаме што Бог ни забранува во првата заповед и што тој ни заповеда како наша должност и не обврзува да пазиме. Со Божја помош целта е да бидеме уверени за нашиот грев, бидејќи законот ни го открива гревот, како што се вели: сепак јас го запознав гревот само преку законот, зашто не би ја запознал страсната желба ако законот не рече не ќе пожелуваш. Римјаните 7:7. Но военно да речеме со апостолот: беден човек сум јас, кој ќе ме спаси од ова смртоносно тело? Му благодарам на Бога преку Исуса Христа, нашиот Господ. Во истата глава 24 и 25 стих тоа го вели Павле, согледувајќи го гревот во него, согледува дека има потреба од спасение и го наоѓа тоа спасение единствено во Исус Христос и никаде на друго место. И најпрво ќе согледаме што ова заповед не ќе имаш никакви други богови покрај мене ни забранува. Што таа ни забранува? И како што прочитавме и кажавме, првата заповед е таа: не ќе имаш никакви други богови покрај мене, и е прва заповед што ја примаат израелците од планината Синеј. И во оваа заповед, како и во други 7 заповеди, Бог се обраќа во негација, тоест забранува. Како што кажавме, во секоја заповед, иако имаме забрана, во суштина ни е заповедано и спротивното да го пазиме, спротивното од забраната. Но Бог почесто се обраќа со забрана, бидејќи тоа што е забрането е секогаш забрането за секој човек, секогаш забрането да го извршува без обзир на околностите. Бидејќи заповеданата должност, спротивно, не може секогаш во секоја околност да се извршува. Како, например, еден сирак кој нема родители, не може да ги почитува своите родители, не може да извршува на таков начин таа заповед. А друго што гледаме од прво читање е дека Бог и тука се обраќа индивидуално. Ако се сеќавате во првата проповед во воведот, кажав дека Бог и во воведот се обраќа индивидуално на секој еден како индивидуа, во второ лице еднина. И така не е задоволен Бог да имаме само едно национално или црковно пазење на тие заповеди, туку бара од секој индивидуално, поединечно, да биде секој еден послушен на неговиот збор. Како што избавувањето, спасението и ветувањето на воведот, како што кажавме, беа насочени кон индивидуата, така и заповедите се заповедани за секој поединечно.
како што и во тоа време во кое што биле првпат искажани овие заповеди, така Бог и денес се обраќа кон тебе посебно. Ти не ќе имаш никакви други богови покрај мене. А во нашата култура лесно е и брзо се гледа на другиот и се осудува другиот, но Бог зборува кон тебе лично ова утро. Па така лично забранува да имаш друг Бог освен или покрај Него. Ова заповед е дадена како прва, бидејќи ако имаме било кој друг Бог на местото на единствениот жив и вистински Бог, нема да можеме да живееме угодно пред Него. Ниту пак ќе можеме да ги пазиме другите 9 заповеди. Првите 4 заповеди се насочени кон нашиот однос кон Него, па така ако немаме вистинскиот Бог како наш Бог во нашиот живот, не можеме да ги пазиме тие заповеди. Но дури и другите 6 заповеди кои се однесуваат за нашиот однос према луѓето еден со друг, нема да можеме да ги пазиме во целост, бидејќи го немаме вистинскиот создател на тие луѓе како наш Бог. А ние сите сме создадени во Неговото обличе, така што ако не го имаме Господ Бог како наш Бог, не можеме да ја видиме вредноста на луѓето кои што се создадени според Неговиот образ, според обличието Господово. Првото нешто што сакам да го разгледаме во ова заповед е забраната и забрана за негирање на Бог или немање на Бог. Тоест, како што е познато денес, наречено е атеизам. Атеистите негираат дека Бог постои и со тоа тие самите си се поставуваат на местото на Бог. Но денес нема да аргументираме многу дека Бог постои, ќе претпоставиме дека тоа е така врз основа на Словото, што Тој ни го оставил, но и надвор од тоа откровение што го имаме во Библијата, ние во самата природа можеме да согледаме дека има Создател. Дизајнираното има свој дизајнер. И како што вика псалмистот во 19 псалм 1 стих, небесата ја раскажуваат Божјата слава, небесниот свод го навестува делото на неговите раце. И Павле вика, па и неговите невидливи својства, неговата вечна сила и божеството можат да се согледаат од создавањето на светот, наблюдувани преку творбите. Во прва глава во Римјаните 20 стих ни е тоа запишано. Зато ништо не може да произлезе од ништо. Туку позади се мора да има причинител и во тој след на причинители доаѓаме до првичниот извор на се, а тоа е самиот Бог. Бог е создател на се и причинителот, првиот причинител на се што постои. Но како што реков, нема да аргументираме повеќе, бидејќи знаеме дека овој атеизам и не е толку застапен, бидејќи во пракса луѓето покажуваат дека веруваат во некаков Бог, дали во себе си, дали во некоја идеологија, дали во некое здружение, заедница, веруваат во нешто и се борат за тоа. А воено во Библијата јасно ни кажува, Бог го нарекува безумник оној што не верува или се убедува самиот себе дека не постои Бог. И вика во Псалм 14, 1 стих, безумникот рече во своето срце, нема Бог. А оние што се атеисти, најчесто е случајот дека тие посакуваат да нема Бог. Зошто? Бидејќи сакаат да си ги извршуваат своите безбожни дела и не сакаат да имаат никаква одговорност за своите постапки. Нема кој да суди за оние постапки кои што се зли. Но сепак атеизмот не се појавува секогаш како такво јасно негирање за постоењето на Бог. И за жал тој е често присутен во сите нас. На каков начин е тоа? Па тоа е така во одрекување на Бог во нашите дела, во нашите постапки, во нашата пракса овој живот. И тоа можеме да го наречеме практичен атеизам. Како што
Ние запишано во посланието до Тит, 1 глава, 16 стих, исповедаат дека го познаваат Бог, но го одречуваат со делата. И ќе ве запрашам дали се не пронаоѓате во овој атеизам. Дали твоите дела покажуваат дека има Бог и дека на Него, на Господ Бог, му служиш, или пак твоите дела покажуваат дека не се плашиш од ништо и живееш безбожно. Ако твоите дела не покажуваат дека следиш оваа заповед на познавање на Бог и признавање, служење и прославување на единствениот жив и вистински Бог, тоа спаѓаш во таа група на практични атеисти. А што значи да се познава и признава Бог? Што значи да му се служи и да се прославува? Тоа со Божја помош ќе го погледнеме подоцна кога ќе зборуваме што ни е заповедано во оваа прва заповед. Веќе тие се нештата што ни се заповедани, да го познаваме Бог, да го признаваме Бог пред другите, воедно да го прославуваме и да му служиме Него. Но ќе го согледаме што тие значат подлабоко и како изгледаат во пракса, но да се насочиме на друго нешто што ни забранува оваа заповед, не ќе имаш никакви други богови покрај мене, а тоа е уште поочигледно од забраната за атеизам, е забраната за идолатрија или идолопоклонство. А идолопоклонството е оддавање чест и слава на предмет или создадено божество што не е Бог. Кога ќе се спомни овој термин, замислуваме како луѓе се поклонуваат на некои статуи, на некои предмети или на некои луѓе, но тоа не е целосното значење. Да, тоа сепак е идолопоклонство и Бог го забранува во оваа заповед и тоа, но разбирајќи го контекстот на текстот во кој се наоѓаат овие заповеди, израелците излегле од Египет, кои што биле многу божечки народ, каде што се служело на многу богови со еден врховен Бог. И тоа е и надворешно идолопоклонство, кое што не сме и не треба да биде познато помеѓу верниците, помеѓу оние кои што го следат и му служат на Господ Исус Христос. Имање на друг Бог освен или покрај единиот вистински Бог е грев и кој што мора да биде отфрлен. Таков идол мора да биде отстранет и отфрлен од сечи живот. Но идолопоклонството може да биде одразено и во оддавање почит и чест на нешто во светот. Кој чест и почит кои што само му припаѓаат на Господ Бог, а воедно тоа да не се гледа надворешно, како клањање на статуи и слики. Ама тоа натрешно се нарекува идолопоклонство во срцето. Но најпрво да го разгледаме тоа надворешно идолопоклонство кое што се гледа и е јасно. Со оваа заповед Бог ексклузивно укажува дека нема друга религија преку која може да се стигне до Него и до вечен живот. Секој што мисли дека може да му угоди на Бог, а е замешан со било која друга религија, освен христијанството кое е дефинирано во Библијата и се темели на Словото Божјо, се лаже и е далеко од вистината. Како што и Господ Исус Христос вели, како што слушавме проповедано од 14 глава од Евангелието според Јован, јас сум патот и вистината и животот. Никој не доаѓа при татко ми освен преку мене. И таа е лагата што се шири денеска, дека сите патишта водат кон Бог, но тоа во Библијата не го гледаме и тоа е строго забрането да го помислуваме. Еден е патот, еден е посредникот, еден е начинот на кој што може да се стигне до Бог и нема друг Бог, друго божество, друга религија, друга идеологија. Мора да се наслониме само на Библијата и така можеме слободно да речеме дека идолопоклоници се сите муслимани, сите хиндуисти, сите будисти, сите таоисти, сите оние што го негираат Исус Христос како единствен Бог и Спасител. Но мора да согледаме дека во оваа заповед
исто така ни се забранува оддавање слава и почит, слава и чест на светиите, светците и на ангелите, бидејќи тие исто така не се Бог. Иако православните цркви, римокатоличките цркви ги читаат овие заповеди, ги знаат овие заповеди, и во тоа што е очигледно забрането, тоа идолопоклонство, тие сепак, за жал, искористуваат игра на зборови, за да си оправдаат својата пракса. Па така тие би рекле дека тие не ги слават или обожуваат светиите, ниту пак ангелите, туку само ги почитуваат, само му оддаваат почит како на понапредни луѓе што достигнале повеќе благодат. Но во овој наш град, во центарот, имаме еден олтар што е подигнат во името на така наречениот заштитник на овој град, Прилеп, Свети Никола. И ако сме прочитале што таму пишува на него, може би сме согледале дека тоа е молитва која што никој, ниту еден смртен човек со тие граници, лимити што еден човек ги има, не може ни да ја слушни, ни па да ја исполни, освен нашиот Господ Бог, кој е жив и вистински. И на споменикот, ако не сте прочитале, пишува вака: Светителе, Оче наш Николае, тебе ти го доверуваме нашиот град, да ги штитиш, чуваш и закрилуваш луѓето кои живеат во него, сега, секојаш и во сите векови. Амин. Прашање е дали еден човек може да го прави ова. Никако. Единствено Бог е оној семојќен, сеприсутен, има сила да го направи ова. Само тој може да го штити, чува и закрилува човекот. Тој може да го штити, чува и закрилува градот. Секој човек е лимитиран и дури во таа прославена состојба на небото, ја нема таа сеприсутност на Бог. Па така не би можел да штити, чува и закрилува ништо и никого. Но ајде да видиме уште еден пример, каде што православната црква се моли на Богородица, мајката на нашиот Господ Исус Христос, и тоа како застапничка за нас. И века: Владичице, Дево Богородице, благодатна Богородителке, преблагословена, Богоблагодатна, сместилиште на Божеството на единородниот Син на безсмртниот и невидлив Отец, приклони го увото Твое и чуј ги словата што Ти ги испраќам од моите скверни и нечисни усти, зашто храмот на телото го сквернив и со моите непристојни желанија страшно го извалкав и сите мои чувства со недозволени дела ги повредив. Поради тоа се непорочна, Владичице, пред Твоите неизречиви штедрости се фрлам бенниот и блудниот, зашто немам друга надеж или прибежиште освен Тебе, моето единствено утешение и брза закрила, Тебе, радоста на мојата душа, ослободување од скрбта, избавување од робство, обожение на смртните, наше очистилиште и прибежиште. На Тебе се надевам, со Тебе се фалам, не оддалечувај го од нас Твоето застапништво, но секогаш помагај, пази и не оставај. Да, ова е она што се служи во православната црква и ден денес, и ова е нешто што се моли и ден денес. И е страшно. Страшно е бидејќи тука се меша човек и Бог и се возвишува на местото на Бог. А никаде во Библијата немаме ваква заповед да се молиме на било кој друг освен на Господ Бог. Ниту пак имаме друга надеж освен Исус Христос. Не може мајката на Господ Исус Христос, која е смртна, да биде нашата надеж. Зашто Бог е еден и еден е посредникот меѓу Бога и луѓето, човекот Христос Исус. Нема друг посредник, не може да биде таа наша застапничка или посредничка за ние да се молиме на незе. Никако, не смееме тоа да го дозволиме. Воено во Словото, кога и да погледнеме некој да се поклонува на ангел или на човек, гледаме дека тој е подиган и одвраќен од тоа, како што гледаме во Листра,
Павле и Варнава, како луѓето од Листра мислат дека тие се богови, дека тие се боговите слезени на земјата. А Павле и Варнава ги раскинуваат своите облеки и викаат ова не треба да биде, ние сме луѓе како и вас. А исто гледаме во Откровение, пак Јован навистина ја гледа славата на ангелите и два пати помислува дека ангел е Бог. И два пати паѓа пред ангелот да се поклони, но тој два пати го добива истиот укор. И можеме да прочитаме во Откровение 19 глава, 10 стих, каде што ангелот, каде што Јован вика и паднав пред неговите нозе да му се поклонам и ми рече: не прави го тоа, јас сум сослужител твој на твоите браќа кои го имаат Исусовото сведоштво. Поклони му се на Бога, зашто Исусовото сведоштво е духот на пророштвото. И тука гледаме дека тоа поклонување на било кој друг освен на Бог е идолопоклонство. И не сме да му се поклонуваме на светци или на ангели и да му служиме, бидејќи и тие се наши сослужители, и тие служеле на патот Христов, и тие се оние кои што го предале својот живот како и ние во служба на Исус Христос. Да, може би добиле поголема благодат, ама тоа не значи дека тие треба да добијат слава, никако. Туку единствено Бог е оној кој што треба да добие слава. И преку оваа заповед не ќе имаш никакви други богови покрај мене. Бог не учи дека таа пракса што ја гледаме во нашата култура е идолопоклонство и Бог го мрази тоа. И треба и ние да го мразиме она што тој го мрази. Но да погледнеме и во поневидливиот вид на идолопоклонство што не засега и нас. Идолопоклонството кое што е во срцето на човекот. Бог во оваа заповед ни забранува да имаме било што на негово место. И така најчестото идолопоклонство во нашето срце може да се сведе на две категории: себе си, егото и светот. Првично, себе си да се има за идол значи да се биде човек во својата грешна природа. Секој е склон да се воздига себе си. Тоа е толку вообичаен идол што веќе и се заборава да се гледа како таков. Дори во светот не се гледа дека ако се воздигаш себе си дека си идолопоклоник, но Бог го гледа така. Највисоките мисли за себе си, возвишувањето на самиот себе е грешно во неговите очи. Тука исто така може да се вклучи и таа важност што се дава на здравието во нашата култура. Доста е позната таа изрека здравието пред се. Алкалоид, познатата фармацевска компанија, тоа е слоганот здравието пред се. Но и често го слушаме тоа во сите разговори помеѓу луѓето, да бидеме здрави и живи, се друго ќе дојде. Но дали тоа треба да биде така? Бог, како христијани, не повикува на само одрекување, да се одречеме од себе си, да го земеме својот крст и да следиме Него. А многу често во тоа само одрекување доаѓа и страдање, потешкотија, болка, болест. И затоа и апостолот Павле вели до посланието на Филипјаните да имаме истата мисла која што ја имаше нашиот Господ Исус Христос, кој се понизи себе си и беше послушен до смрт, и тоа смрт на крст. Тоа е страдање и болка, одрекување од себе си, смрт, доживување смрт. И ние сме повикани на тоа да го умртвуваме нашето тело, да ги умртвуваме нашите желби и да следиме Него. А секој што е влюбен во себе си до таа мера да не може да се самоодрекува, тој греши и тоа е идолот со кој што треба да се бори, да го уништи и да го отстрани од својот живот. И мораш и ти да согледаш дека во тебе нема разумност, туку безумност, кога се споредува
со мудроста која што ни е откриена во Словото, мудроста Божја. А мора воедно да согледаш дека Божјата волја е онаа волја во која што треба да веруваш и под која што треба да се покориш и да не го бараш своето кое што се коси со Божјото. Мора да сватиш дека немаш праведност со која можеш да му угодиш на Бог и да застанеш пред Бог. Туку мора да се одречиш од самоправедноста и да бараш праведноста на нашиот Господ Исус Христос. Неговата праведност е единствената која може да ти донесе вечен живот. А другиот идол во срцето, како што спомнав, е светот и се што опфаќа светот. Тој идол се согледува во нашите мисли, во нашата наклонетост, нашите желби, барања, нашата љубов. И затоа да се запрашаме дали ги бараме работите од овој свет или го бараме небесното царство. И тоа ни определува каде е нашето срце. Како што нашиот Господ Исус вели, зашто каде е твоето богатство, таму ќе биде и твоето срце, во 6 глава Матеј 21 стих. Најчестите работи од овој свет што ги идеализираме се фамилијата, пријателствата, богатството, задоволствата, моќта и ред други. Сите тие сами во себе не се грешни, не се погрешни, но кога нив ги ставаме приоритетни над Бог, тогаш тие стануваат идоли. И нив ги идеализираме, за нив размислуваме, нашата наклонетост е кон нив и нив ги љубиме повеќе од нашиот Господ. И затоа со доста строги и силни зборови Исус вели: ако некој дојде при мене, а не ги намрази татка си и мајка си, и жена си, и децата, и браќата, и сестрите, па и својата собствена душа, не може да ми биде мој ученик. 14 глава Лука 26 стих. Тоа не значи буквално намразување, буквално оттргнување, но значи приоритизирање. Бог е оној што ја заслужува целосната наша посветеност и наша љубов, а не нашата фамилија, нашите пријатели, нашите деца, нашето богатство, нашата работа, нашето задоволство. Никако. Бог е оној што треба да ни биде целосен фокус на нас. Така, доаѓаме да видиме и што ни е заповедано оваа прва заповед. Видовме што ни е забрането, тоест атеизмот и идолопоклонството. Идолопоклонството надворешно, идолопоклонството натрешно во срцето, со кое што мора да се бориме постојано, но што и ни е заповедано, и тоа е многу битно, да знаеме и што да правиме, не само што не треба да правиме, од што да се оттргнуваме. И како што спомнав, оваа заповед во себе, иако е заповед на забрана, во себе содржи и заповед за наша должност. И секако тоа што е спротивно од она што го кажав атеизам и идолопоклонство е она што треба да го извршуваме. Нашата должност е спротивното од тоа. А претходно, ако слушнавте добро, спомнав дека заповеданото во оваа заповед како наша должност е да опознаваме и признаваме Бог како единствен вистински Бог и наш Бог и да му служиме и да го прославуваме соодветно. И тоа е цитат, одговор што е запишан и во краткиот катехизис, напишан во 17 век. И нашата должност најпрво е да опознаваме Бог. А за да опознаваме, мора првично да знаеме дека тој постои. А потоа да знаеме дека тој е Богот што ни се открил во неговото слово во Библијата. А тој најдобро ни се открил и во неговиот син Исус Христос,
А Исус Христос со својата послушност, и тоа послушност до смрт, како што кажавме, го измири светот со Бог Таткото. И таков е Господ Бог објавен во Словото, објавен од својот Син Исус Христос, како измирен преку праведноста Христова. Но да не се залажуваме, можеме да знаеме интелектуално за Бог, за Неговото спасение, за Христос, но воедно и да не го познаваме спасоносно во нашата душа. А што би значило тоа да се знае и познава спасоносно? И во тоа може да ни помогне сумацијата на првите 4 заповеди, која гласи: љуби го Господа, својот Бог, со сето свое срце, со сета своја душа, со сета своја сила и со сиот свој ум. Мораме постојано да сакаме да се преобразуваме во тоа обличје на Господ Исус Христос, за да речеме дека спасоносно сме го познале. Апостолот Јован во своето прво послание вели во 2 глава 3 и 4 стих вели: и по тоа знаеме дека сме го познале, ако ги пазиме неговите заповеди. Кој вели го познав, а не ги пази неговите заповеди, лажец е и вистината не е во него. Затоа и денес запрашај се дали го познаваш на таков начин Бог и дали си искусил тоа негово спасение. А втората должност ние да го признаваме Бог во нашиот живот. Таа должност е споена со првата, да го познаваме Бог. Ако го познаваме спасоносно, признавањето на Бог ќе биде плод на нашиот живот. Да го признаваме во тајност и во јавност. А го признаваме Господ Бог како единствениот вистински Бог и наш Бог, со тоа што ги сакаме нештата што Тој ги сака и ги мразиме нештата што Тој ги мрази. Ги почитуваме Неговото Слово, Неговите заповеди, црквата и се што му припаѓа, сите луѓе што се во црквата. Тоа треба да се гледа во твојот живот. Секој еден мора да биде желен и пред други луѓе да го прослави Бог и да го признае. А дали се гледа тоа во твојот живот? Дали го имаш тој плод на познавање на Бог? Дали Господ Бог е твој приоритет? Дали луѓето околу тебе знаат дека ти му припаѓаш нему и дека тој е твој Бог? Дали овој Господов ден, неделата, е денот во кој луѓето околу тебе знаат дека тој ден му припаѓа на Бог и ти доаѓаш во црква да го прославиш Него и тоа ти е приоритет и нема друго нешто што е побитно на светот, туку да го прославиш Бог заедно со браќата и сестрите. Дали тоа го знаат? Мораме сите да се преиспитуваме за нашите приоритети, да признаваме кој е нашиот Бог пред другите во целокупниот наш живот и тоа да биде очигледно на кого припаѓаме и кому му служиме. И тоа да се гледа со сите наши активности, како го ориентираме нашиот живот, дали го ориентираме за заедништвото со браќата и сестрите, дали го ориентираме нашиот живот да го прославиме Бог во тоа заедништво, дали во секој ден одделуваме време да поминеме во молитва и во Словото, дали тоа се гледа во тајност кај нас, а дали се гледа и во јавност, така зборуваме за Него, го фалиме Него во сите наши разговори, дали сакаме да го пофалиме Него за сите дела во нас, дали сме благодарни со работите што ни се случуваат и дали го признаваме Него како оној што ни ја дал благодатта да ги имаме тие нешта што ги имаме, или се возгордејуваме и се ставаме себе си како идол и оној кој што си ги заслужил тие нешта што Бог ни ги дал. Затоа треба да се преиспитуваме и да го издигаме Бог и да го признаваме Бог во нашиот собствен живот, но и животот во јавност пред другите. А третата должност, која што произлегува од тоа познавање и признавање на Бог, е тоа соодветно служење и прославување на Бог.
и секој еден е должен да му отдаде чест и слава. И само нему, на никој друг. И тоа значи да се служи на Бог со целосна љубов, посветеност и радост. Мора да му служиме и да го прославуваме и внатрешно во нашите срца, но и надворешно во нашите животи. А внатрешно го славиме со тоа што му веруваме и се потпираме на него, размислуваме за него и неговите патишта, и со тоа што се ожалостуваме кога ние му грешиме со нашите животи или кога па други му грешат, кога светот греши и се ожалостуваме на гревот што се нанесува на светиот Бог. А надворешно го прославуваме со нашите молитви, нашето собирање во заедништво, едни со други, со нашето славење, со нашите усни, а воедно и со понизно чекорење пред неговото лице, и тоа да се гледа пред другите луѓе и така го прославуваме надворешно пред другите луѓе. И така доаѓаме сега да се запрашаме за оние кои што не го познале спасоносно овој Бог и тој не е ваш Бог. Мора да разбереме дека со тоа секој еден кој што не го има Господ Бог како свој спасител е идолопоклоник, има свој друг Бог и мора да го бара Исус Христос. А денес е денот на спасението. И ако во ова што Бог денеска ни зборуваше, согледаш дека ти си тој идолопоклоник и имаш други богови покрај него, барај го него во Исус Христос. Тој е близу, како што вели апостолот Павле, Словото е близу до тебе, во твојата уста и во твоето срце, односно Словото на верата која проповедаме. Зашто ако со твојата уста исповедаш дека Исус е Господ и ако во твоето срце поверуваш дека Бог го воскреснал од мртвите, ќе бидеш спасен. Римјаните 10 глава 8 и 9 стих. Затоа оној кој што не верува да поверува и сега и да го признае Господ Бог за свој Бог и да исповеда дека Исус е Господ и Бог го воскреснал него од мртвите и ќе биде спасен. Тоа е ветувањето што Бог го дава за секој оној што во своето срце верува и со својата уста исповеда. А за оние кои што сме поверувале и кои што го имаме Господ за наш Бог, во сето ова што ни е заповедано, не смееме да заборавиме на тој благодатен предговор во кој најдуваме изобилство на благодат. Господ е твој Бог, кој те изведе од египетската земја, од куќата на робството. Ако си поверувал во Исус Христос за спасение, и тој те извел од куќата на робството на гревот, со радосно срце треба да имаш желба да исполнуваш оваа заповед, да не го правиш она што е забрането и да го правиш она што ти е должност. И има надеж во тоа што иако во овој живот нема ниту еден човек што целосно е исполнил оваа прва заповед, имаме надеж во тоа што Исус Христос е оној што сите заповеди целосно ги исполнил. И неговата праведност е твоја праведност, ако со вера Господ станал твој Бог. Но и покрај таа утеха, да не мислиме дека не треба да се покаеме за нашиот грев. И затоа ако сме уверени за грев преку Словото Божјо, мораме со покајничко срце и денес да пристапиме и да одново да бараме благодат за да ја исполнуваме оваа заповед и да стануваме послични на Исус Христос и да имаме поголема желба и ревност да го прославуваме единствениот жив и вистински Бог. И затоа нека Господ, браќи и сестри, ни биде милостив на сите нас, да ни даде да го спознаеме нашиот грев, да ни даде покаяние и утеха во единствениот Спасител Господ Исус Христос. И ќе завршиме на крај со зборовите на апостолот Јован во првото послание, во 5 глава, крајниот стих вика:
Дечиња, пазете се од идолите. Амин. Амин. Да се помолиме. Господи Боже наш, Ти си оној кој што владаеш и царуваш над небото и над земјата и Тебе Ти припаѓа сета слава, чест и величие. И Ти приоѓаме Тебе да Те прославиме Тебе, но воедно да бараме и прошка за нашиот грев, затоа што ниту во еден миг не сме Те славеле онака како што Ти заслужуваш. Дури и сме имале идоли во нашите срца и сме славеле други нешта, освен Тебе. Прости ни, Господи, очисти ни од нашето беззаконие и биди милостив поради Христос Исус, поради Неговата скъпоцена крв што беше пролеана за нас. И Те молиме, Господи, Ти облечи ни во Неговата праведност и дај ни ја благодатта и силата на Светиот Дух, за да можеме одново да чекориме по Твоите заповеди, да ги пазиме Твоите заповеди, да бидеме побожни и свети пред Тебе. Те молиме, Господи, за оние кои што не веруваат во Тебе. Ти дај им спасоносна вера, дај им да Те спознаат Тебе, да спознаат Твојата благодат и милост и да дојдат до покаяние и вера и со нова сила да пристапат при Тебе и да Те следат Тебе и да Ти бидат послушни во секој Твој збор. Се молиме, Господи, за оваа наша држава која тоне во идолопоклонство. Господи, биди милостив и дај покаяние и обнова, Господи, во луѓето. Ти биди милостив и уништи го сето идолопоклонство и врати ги луѓето кон Твоето слово, кон изворното слово кое што дава живот и оттргни ги од славење на светци, доли на славење на ангели. Те молиме, Господи, оттргни ги од тоа и воведи ги во вистината и ослободи ги од робството на гревот и дај им да спознаат она што Ти го зборуваш и она што Ти го бараш во Твоето слово. Се молиме Ти биди ни милостив и нас како заедница и давај ни сила да бидеме полни со благодат со сите луѓе надвор во овој свет и да живееме угодно на Тебе, побожно и да Те признаваме Тебе пред сите луѓе и да Ти оддаваме чест и слава како што Тебе Ти припаѓа. Те молиме, Господи, Ти зацврстувај не во верата и давај ни посилна вера во Исуса Христа. Се молиме Ти води не во текот на цела ова недела и благословувај не според Твојата волја. Во името Христово се молиме. Амин.